Под мотото не дозволува тутунот да ви го одземе здивот. Одберете здравје, а не тутун. Светската здравствена организација и незините глобални партнери денеска го одбележуваат Светскиот ден против пушењето. На оваа манифестација се приклучуваат и голем број професионални издруженија, фондации и организации, со цел да се подигне свеста кај луѓето, но и на државните институции за штетното и смртоносно влијание на конзумирањето тутун и тутунски производи и на пасивното пушење врз здравјето на луѓето. По повод Светскиот ден против пушењето, Македонското респираторно здружение испрати отворено писмо, во кое го изнесува својот став во врска со штетните последици на пушењето по индивидуалното и колективното здравје на граѓаните, како и апел до властите и институциите на државата за интензивирање на мерките за справување со проблемот со пушењето во Македонија. Во писмото се наведува дека 8 милиони активни пушачи и 1 милион пасивни пушачи, од кои огромен процент се деца, го губат својот живот поради болести предизвикани од пушењето. Чадот од цигари содржи околу 7000 штетни материи, од кои неколку стотици директно се поврзуваат со појавата на рак. Тутунот е причина за повеќе од 15 хронични болести и десетина видови карциноми. Пушачите имаат 22 пати поголема веројатност да добијат рак на белите дробови и двојно поголем ризик да добијат туберкулоза од на пушачите. Децата на мајките пушачи се раѓаат со намалена родилна тежина, послабо развиени бели дробови и се склони кон астма, хронични болести, малформации, како и нагла смрт во првата година од животот. Околу 165.000 деца во светот умираат пред да навршат 5 годишна возраст поради респираторни инфекции поврзани со пасивното пушење. Чадот од тутунот е еден од најважните фактори кои допринесуваат кон општото аерозагадување, особено кон загадувањето на воздухот во затворени простории. Индивидуалноста и губитокот на животи поради пушењето предизвикува бројни лични и семени трагедии, но не помалку важно представува и огромниот социјален и економски товар за општеството кое е соочено со последици од тешката зависност. За нормален, здрав и активен живот неопходни се здрави бели дробови, поради што овогодишната тема на Светскиот ден против пушењето е тутунот и белодробното здравје. Писмото е испратено и до владата, Министерот за здравство, Собранието, Фондот за здравствено осигурување на Македонија, Македонското лекарско друштво, Лекарската комора на Македонија и сродните професионални здруженија.